Аерозагадување, чума на 21-виот век. Дали светот може да се спротистави на овој тивокубиец? Овој тивокубиец е токму оваа бела магла што ја гледате на видеото. Таа претставува нашето секојдневие. Содржи PM10 честички, кои што се толку ситни што навлегуваат длабоко во нашата циркулација, предизвикувајќи различни церебрални, васкуларни, кардиоваскуларни и респираторни пореметувања. 7,6 проценти од сите смртни случаеви во светот се должат токму на аерозагадувањето. Во Република Северна Македонија овие бројки не се нималку подобри. Според најновите статистики, во периодот од 2016 до 2019 година, бројот на новозаболени од малигномна бели дробови изнесува 568 лица, поразителна бројка за современата медицина. Стапката на новозаболени деца од малигноми исто така е во фрапантно висок пораст. Сакаме да дишеме слободно, сакаме чист воздух.